Drahí brechy, sestry, Eveky sme nová 2 meseci, odkako funkcionírame, živieme v jedni posebné úslovy, v úslovy na karantín, úslovy na politický čas, úslovy na posebné ograničovania za odredený возрастни групи на луѓе. Услови каде се создаваат редици пред продавници, пред аптеки, посебно пред банките во овие денови. Услови кои што верувам ни го отежнаа животот, но и незамислија. И верувам дека од сега па понатаму многу посериозно ќе гледаме на животот. Ние, кои што сме верници, кои што верувам дека често, ако не секој ден, често ја отвараме Библијата и ја проучуваме и гледаме и читаме што таа ни кажува за последните денови и едноставно сета оваа ситуација во која што се наоѓаме само треба да не вдахне со повеќе вера дека навистина е так како што самото слово кажало. Знаете, оваа планета, наша земја е во карантин веќе 6000 години. Со појавата на гревот, со појавата на тоа зло, кое што е многу поголемо од било кој вирус, па и од овој со кој што не малтретираат, да кажам така, овие 2 месеца, затоа што не е ни оддалеку тоа што тие го прикажуваат дека е. Ни оддалеку не е и не може да се споредува со гревот како најголемо зло на човештвото. Заради гревот, оваа наша планета Земја е ставена во карантин, во изолација, во однос на целата Вселена и сите други светови, каде што има живот. Знаеме дека ги, не знаеме колку се, меѓутоа знаеме дека ги има многу. Само Господ знае каде, како, што. Во однос на сите тие, ние сме во карантин, драги брахи и сестри. Токму заради гревот. И нам не ни е овозможено да поидеме било каде, подалеку од овој свет, токму поради тие карантински мерки кои што ги воспоставил Господ некој друг. И затоа, нашите мисли, сакам да ги насочам кон тој суштински проблем. Гревот. Гревот е суштинскиот проблем. Сите болести, сите зла, сите вируси се само последица на гревот. И како ќе се справиме со него, од тоа зависи нашата вечна судбина. Еве, на некој начин, преку некои мерки кои што ни ги наметнаа, се справуваме со овој вирус. Не заплашува дека ќе на неја на есен повторно ќе се појави. Но сепак сакам, како што кажав, нашите мисли да ги насочиме на гревот. Затоа што ни еден вирус не е пострашен од гревот. За таа цел би ве повикал на почеток да отвориме во Лука 8-то поглавје. Лука 8 и ќе читаме во 22 до 25.
Luka 8. poglavlje još jednaš, 22 do 25. A jedan den, toj, Isus, vleze vo korab so svojite učenici im reče da mineme na drugata strana na jezerota i odploja. А тој заспа додека пловеа. Тогаш над езерото се спушти бура и коработ се наполни со вода и беа во опасност. И дојдоа и го разбудија, велејки: «Учителе, учителе, загинуваме!» А тој се разбуди, им запрети на ветрот и на брановите и се смирија, па настана тишина. А ним им рече: «Каде ви верата?» А тие уплашени се чудеа и си рекоа еден на друг: «Кој е овој што им заповеда на ветровите и на водите да му се покоруваат?» Во овој настан, многу добро познат настан на Галилејското море, ги гледаме учениците среде бура, заедно со Исуса во коработ, но подзаборавиле на него. Си сплашиле од големите бранови, иако искусни рибари, но ова била не секојдневна бура. Си сплашиле и заборавиле. Не знаеле кој е со нив во коработ, во бродот. Заборавиле дека тоа е оној кој што ги создал морињата. Тоа е оној кој што ги држи ветровите во своите раце, како што вели еден псалм. Тој е оној кој што, на чиесто заповед, можат да стиснат, но можат и да се подигнат брановите. Дали ние забораваме кој е во нашиот брод, во нашиот кораб? Суштинско прашање: кој е во твојот брод? Кој е во твојот кораб? Кога е се мирно, кога е се тивко во нашиот живот, не е ни битно кој е, не е ни важно, но кога ќе загусти, но кога ќе дојдат проблемите, неволите, бурите, тоа се прашуваме. Ова е суштинско прашање, кажем уште еднаш, кој е во нашиот брод? Сите ние сме бродови, сите ние сме кораби кои што пловат по морето на животот. И од суштинска важност е одговорот на ова прашање: кој е во мојот брод? Кој е во мојот живот? Знаете, од неодамна, мислам дека беше стихот, утринскиот стих за 11 април, во едно свое писмо, Елен Вајт му се обреке на својот сопруг, Джеймс Вајт, и му објаснува една случка со, како со еден брат, со неговиот кораб, односно брод, бродче, запловиле покрај Голден Гейт, оној познат мост, близо Сан Франциско, запловиле во Пацификот. И се случила една бура и таа објаснува како тоа верува дека ангелите интервенирале тој ден за да тие можат мирно да се вкотват. Интересно искуство доживеал познатиот мореплавец Магелан. Тој бил еден од првите кои што се упатил на она патешествие, на обиколување на целата земјина топка. И среде бура во Атлантикот, минувајки низ оној теснец или мореус, кој што по негово име е наречен Магеланов теснец, таму долу кај Аргентина каде беше, навлегувајки во тивките води на овој новиот океан, тој
го нарекол Пацифик или Тихи океан, како што го познаваме, токму поради тоа искуство што го имал носен од бурните бранови на Атлантикот, навлегувајќи во еден нов океан, го нарекол Пацифик или Тихи, Тивок, океан. Ние само доколку го имаме Исуса во нашиот живот, доколку го имаме Исуса во нашиот брод, ќе пловиме по тивки води. И дури и кога ќе задуваат силни ветрови, ќе не снајдат неволи, проблеми во животот. Не заборавајте, сетете се на Исуса. Тој е тука. Тој е оној кој што ги држи ветриштата во своите раце. Тој е оној кој што може да им заповеда да стивнат, но тој е оној кој што може да им заповеда да задуваат со причина. Ако некојаш заборавиме на него, ако го отрнеме погледот, за да не врати, за да не го врати погледот у вистинскиот правец, кон Бога. Ако отвориме сега во она мала книга на пророкот Јона, и читаме во првото поглавје, знаеме дека Јона бил пратен од Господа да оди во Ниневија. Но што направил? Јона стана, читаме во третиот стих од првото поглавје на книгата на пророкот Јона, за да побегне во Тарсис од Господовото присуство, слезе во Јафа и најде брод што пловеше во Тарсис. Го плати возењето и слегна во него, за да отплови со нив во Тарсис, далеку од Господовото присуство. Гледаме еден непослушен пророк, кој што бега од Господа, бега од одговорноста која што му е дадена, да оди и да го проповеда Господовото Слово, да упати опомена до непослушните во Ниневија. И сега читаме подолу од четвртиот стих. Но Господ фрли голем ветер на морето и стана голема бура во морето. Еве, некогаш Господ, како што кажав и предходно, фрла ветер, потикнува бура, се со цел, се разбира. Секогаш, кога нешто Господ прави, тоа е со цел. И најчесто е за наше спасение. Како што вели стихот во Римјаните 8.28, се содействува за добро на оние кои што го любат Бога. Значи, Господ фрли голем ветер на морето и стана голема бура во морето, та мислеа дека бродот ќе се разбие. Страшна бура. Може се случи бродово. Си сплашија. Морнарите си сплашија. Секој го повика својот бог за да го олеснат. Го фрлаа во морето товарот што беше во бродот. Јона пак беше слегол на дното на бродот, легнал и заспал со цврст сон. Интересно, имаме две ситуации. Во првата ситуација не спомнавме, но сите знаеме дека додека учениците се бореле со таа бура за да го спасат бродот, Исус мирно спиел во сигурноста на неговиот отец, како што вели сестра Елен Вајт, во сигурноста на љубовта на неговиот отец. И среде бурата бил мирен и мирно спиел. Но Јона спиел некоја друга причина овде. Цврсто заспал на дното од бродот. Се случува бура, не е ни свесен што се случува околу него. Морнарите исплашени, фрлаат дел од товарот, за да го олеснат бродот, за да ја олест, да се справат со целата таа ситуација во која што се нашли. Вели шестиот стих. Заповедникот,
на бродот му пристапи и рече: «Што е со тебе, Спанко?» Значи, оди долу на бродот, во бродот, му се обрека на Јона: «Што е со тебе, Спанко? Стани и повикај го својот Бог. Може би тој Бог ќе си спомне за нас, за да не загинеме». Доека било мирно, не ни биле свесни за Јона. Не ни било битно кој е на бродот. Исто како и учениците. Доека било мирно, доека немало бура, не биле свесни дека Исус е тука некаде, си спијал. И долго време и после тоа не биле свесни. Тоа е она што загрижува исто така, како што често пати ние, кога ќе го зафати некоја бура нашиот живот, па не сме свесни дека треба да му се обратиме на Господа. И дори кога ќе изнемоштиме, а не мора така да биде, го повикуваме и се сеќаваме на него. Но, и во првиот и во овој случај, кога се случува бурата, дори тогаш, се сетели и на Јона, му пристапуваат и му велат: «Дај повикај го ти твојот Бог». Значи, еден куп на незнабожци овде, имало, односно, многу божци, луѓе кои што од разно-разни верски исповести, да кажеме така, верувале во некои своји богови и повикувале на тие нивни богови, но ништо не се случувало. Му велат на Јона: «Ајде ти повикај го својот Господ, може би тој Бог ќе се смилува, ќе си спомне за нас, за да не загинеме». Потоа си рекува едни на други: «Ајде да фрлиме жребка, за да видиме заради кого ни дојде ова зло». И фрлија жребка. И жребката падна на Јона. Тогаш тие му рекоа: «Кажи ни, заради кого ни дојде ова зло, со каква работа се занимаваш? Кој си ти? Со што се занимаваш?» Си заинтересирале малку повеќе за него. «Од каде доаѓаш? Од која земја си? И од кој народ?» И тој им одговори. Јона бил искрен: «Јас сум еврин и се бојам од Господа, небесниот Бог, кој ги направи морето и копното». Мажите се исплашија многу и му рекоа: «Што е тоа што го направи? Што е тоа што го направи?» Зашто беа узнале дека тој бега од Господовото присутство, и самиот им го раскажа тоа. И Јона им кажал се од А до Ш, што се случува во ситуацијава. Господ го праќа во еден правец, тој оди во спротивниот правец. Јона е непослушен. Јона е непослушкото во оваа ситуација. Тие го прашаа: «Што да направиме со тебе, за да ни се смири морето?» Зашто морето стануваше се побурно. Тој им одговори: «Земете ме и фрлете ме во морето, па ќе се смири морето, зашто знам дека заради мене се крена на вас оваа голема бура». Што бара Јона? Самиот вели: «Фрлете ме во морето. Заради мене се крена оваа бура. Јас сум непослушкото. Проблемот ќе го решите, ќе се смири бурата кога мене ќе ми сфрлите од бродот». Внимавајте. Проблемот се решава кога Исуса го имате на својот брод. Тоа е оној кој што носи мир во секоја бура. Но што правиме кога на својот брод го имате Јона? Го имате Јона непослушкото. Кога во својот живот, во вашиот живот, имате непослушност, што правите со непослушност?
Имате грев, со други зборови. Гревот, како најголем вирус, како најголем проблем на човештото. Треба да биде фрлен, треба да биде исфрлен, за да дојде мир во вашиот живот. Тој ка не го исфрлите, не може да дојде оној првиот, да дојде Исус, за да зацари мир во вашиот живот. И дури да се најдете во бура, кој што е потребна, веројатно, за со некоја цел за вашиот живот, Исус е тука во бродот и само треба да се повикате на Него. И тој ќе ја смири бурата. 14 стих. Тогаш го повикаа Господа и рекоа: Господи, ти се молиме. Го повикуваат единствениот жив Бог. Господа, Господ на Јона, Богот на Јона. Господи, ти се молиме, ти се молиме, не оставај да загинеме заради животот на овој човек и не навалувај врз нас невина крв, зашто ти, о Господи, си направил како што ти е мило. И го зедоа Јона и го фрлија во морето. И што се случува? И морето престана да бесне. Тогаш мажите се уплаши од Господа со голем страв, та му принесува жртва на Господа и направија заклетви. Драги браќи и сестри, како што кажав на почетокот, од клучна важност е кого го имате на својот брод. Дали Христа или Јона? Ако не е Христос на вашиот брод, погрижете се што поскоро да му овозможите да се качи на вашиот брод, односно да влезе во вашиот живот. Но предходно, за тој да влезе, треба да го исфрлите Јона, за да дојде мирот, за да дојде вистинската среќа, благослов, благосостојба во вашиот живот. Секоја непослушност треба да се отстрани од нашиот живот. Секој грев треба да се исфрли од нашиот живот. Зошто? Затоа што дотврвиме Малахија 3.2 за кратко. Знаете, иде ден кога Господ ќе ја спали цела оваа планета, да ја очисти од секаков вирус, од секаква болест, но пред се од гревот. Гревот е оној кој што сака да го спали. Но, што правиме ако ние не го исфрлиме гревот од нашиот живот? Непослушност. Не го исфрлиме Јона од нашиот брод. Малахија 3.2 рековме. Вие, се извинувам. Малахија 3.2. Но кој ќе го издржи денот на неговото доаѓање и кој ќе устои кога тој ќе се јави? Денот Господов. Кој ќе го издржи? Кој ќе обстои? Зошто тој е како огнот на леарот и како пепелницата на белачот. Господ ќе дојде и ќе спали се на оваа наша планета. Ќе го спали гревот, но и оној, за жал, кој што нема да го исфрли гревот од својот живот. Нема да го исфрли Јона од својот брод. Драги браќи и сестри, од клучна важност е кого имаме во нашиот брод. Ако сакаме да живееме,
ама не да живееме само уште некоја година на оваа планета, затоа што уште толку има, туку да живееме со Господа во вечноста. Тоа што мора да решиме денес, да го исфрлиме јона од нашиот брод, да го исфрлиме греот од нашиот живот. Коронавирусот е проблем, да, кој што може би и најверојатно го направија да биде толку страшен за некои своји цели, оние кои што го направија, и треба да заземе некое наше внимание. Меѓутоа, најголемото внимание наше треба да биде посветено кон најголемиот проблем, проблемот на гревот. Тој проблем треба да го решиме заедно со Господа. Да му се предадеме. Да се сретнеме со Него, ако не сме се сретнале денес, додека е време, и да му дозволиме да тој го спали, да го уништи гревот во нашите срца, во нашите животи. Да го исфрли јона од нашиот брод, зашто тој тоа го прави, но со наша дозвола. Ако читаме таму во втората глава Јона, која се моли, додека е на дното морето, во рибата, вели, му се моли на Господа, му се обреки, вели, Господи, ти кој што ме е фрли од бродот. Па дали беа морнарите тие што го фрлија? Не, Јона е свесен, Јона знае. Јона знаеше од почеток и дека бурата е заради него. И знае и сега дека Господ е тој кој што го фрли во морето. И фала му на Господа што сето тоа добро заврши и по Јона. Сето тоа беше една добра лекција за него. Господ е тој кој што ќе го исфрли, ќе го уништи гревот во нас. Но ние мора да дозволиме. Ние мора да се сложиме со тоа. Ние мора да го замразиме гревот. Ние мораме да дозволиме да тој леар, тој оган, Господ кој што е оган, кој што спалува, го спали гревот денес во нас, не очисти од тоа зло, за да не се случи на оној страшен ден, да не спали и нас заедно со гревот. Тука треба да бидеме фокусирани, драги браки и сестри. Тука треба да биде нашето внимание. Затоа, не дозволувате премногу да ве плаши сето оваа ситуација и да ве дефокусира од главниот проблем. Да, реков, коронавирусот е проблем, но тоа е проблемче во споредба со гревот. А ѓаволот некојаш, не некојаш, току секогаш, се што може да искористи, го користи за да ве дефокусира. Од најважното нешто. Господ не сака сите нас. Господ не сака заедно со Него да бидеме на новата земја. И затоа ќе направи се што е можно, се што е во Негова моќ, да ни помогне да го отфрлиме греот, непослушноста, да го фрлиме Јона во морето и да го внесеме Христа на нашиот брод, односно во нашиот живот. Кој е на твојот брод? Тоа е главното прашање. Колку што по-брзо и по-рано ќе одговориш, тоа е подобро за тебе. Колку што по-рано ќе сватиш кој е на твојот брод, толку по-рано ќе можеш да превземеш нешто. Да се молиш, да се бориш и до крв во борбата против греот. Зашто таа борба не е лесна. Се лажеме ако мислиме дека тоа е лесно. Не е лесно затоа што нашата природа е таква, грешна, склона кон грев. Секој ден не мами, секој ден не бутка во искушенија кои што ѓаволот лукаво ги поставува. Затоа не е лесно. Затоа ни е потребен Господ. Затоа ни е потребна Неговата сила. Нека Господ ни помогне, драги браки и сестри, во овие тешки времења,
уште потешки надоаѓаат. Но, да го решиме главниот проблем во нашиот живот, ако го решиме тој проблем, сето друго ќе биде полесно. Ако го имаме Господа, ако го имаме Исуса Христа во нашиот брод, во нашиот живот, се друго со него многу полесно ќе препродиме. Нека му е слава на Господа. Амен.